Собранието конечно ќе профункционира на два месеци по изборите. Коалиционите партнери СДСМ и ДУИ по се изгледа се договориле чии кадри ќе раководат со собраниските комисии. Покрај атрактивните места во извршната власт, интегративците ќе добијат и важни комисии во законодавниот дом. Во ек на корона криза пратеник на ДУИ ќе раководи со комисијата за здравство. Интересно е што тие можеби ќе ја добијат и комисијата за образование во моменти кога државата се подготвува за старт на учебна година, каква што немало досега. Ние ќе раководиме, значи знаеме дека по дефолт председател на собранието значи ќе раководи со уставна комисија, и сега ќе раководиме исто така со здравство, и дилемата е дали ДУИ ќе раководи со европски прашања или пак образование, кое што било која тоа, значи ќе биде комисија која што ќе дадеме при нас. Не гледам некој проблем, мислам дека ќе се реши деновија. Веќе од поодамна се познати министрите и останатите високи владени функции кои си ги поделиа коалиционите партнери, а наскоро ќе се знати заменик министрите, како и директорите на државните институции, соопшти премиерот Заев. Покрив владачките партии и партиски активности има и во ВМРО-ДПМН, избрани се 14 нови председатели на општинските комитети, избрани се и членови на извршниот комитет на Унијата за млади сили, а формирани патриотски институт со кој ќе раководи Александар Пандов. Раководството на оваа партија ја потврди одлуката за протестен собир поради поскапувањето на струјата и осиромашувањето на граѓаните.